Полетната пауза, театарската сцена во Скопје повторно заживува. Влюбениците во театарот повторно ќе може да се вратат во театарските сали и да ја доживеат магијата на театарот. Почетокот во театарските куќи ветува богата сезона со нови представи кои ќе треба да ги задоволат вкусовите на публиката. Жена пред нервен слом е представата со која вечерва стартува сезоната во театар комедија. По успешно завршениот фестивал Гола месечина од театарот најавуваат дека продолжуваат и подготовките за представата Боливуд во режија на Наташа Поплавска. Веднаш потоа се очекува премиера на Вечера за глупаци во режија на Ирена Стериовска. На крајот на годината, па како круна на целиот успех, ќе биде прикажана премиерата која ќе излезе под режисерската палка на легендарниот режисер Егон Савин. Утре вечер пак со представата Не се клади на Енглези на режисерот Синиша Евтимов започнува новата сезона во Македонскиот народен театар. Првата премиера, закажена за новата сезона на Македонскиот народен театар, е на 24 септември. Станува збор за представата Бесачи, која подготвува бугарскиот режисер Јавор Грдев, работена според Хенгмен текст од 2015 година на актуелниот британски автор Мартин Макдона. За драмскиот театар новата сезона започнува на 14 септември со премиера на представата Чудесна терапија во режија на Димче Николовски, која работеше представата според делото на Даниел Глатуер. За 20 септември во 20 часот следува скопската премиера на представата која премиерно беше прикажана на Охридско лето, несоодветно за наработа. Од денес начело на драмски театар во улогата на веде директор застанува актерката Катерина Коцевска, која на оваа позиција дојде откако директорката на драмскиот театар Викторија Рангелова Петровска поднесе оставка откако премиерот Зоран Заев на 17 јули препорача нејзино разрешување.